јавно упатената покана од тутунопроизводителите, како пратеник од Прилеп, од четвртата изборна единица, поканата ја прифатив и дојдов тука да дадам поддршка на сите тутунопроизводители, бидејќи ова е навистина лоша откупна реколта, со катастрофално лоша откупна, ниска откупна цена, но и со многу проблеми кои го пратеа овој откуп годинашен. И како што гледаме, тоа ќе се случува доколку нема квалитетни измени во законот за тутун, ќе се случува и понатаму работата ќе оди на полошо и полошо. Одовде упатувам еден апел до сите чинители, до сите политички партии, до сите здруженија на тутунопроизводители, здруженија на земјоделци, заеднички да седнеме, да разговараме за доброто на земјоделците, за доброто на тутунопроизводителите, бидејќи во контактите со сите тутунопроизводители досега забележавме и утврдивме дека има голем проблем во самиот закон за тутун, кој оваа власт го донесе на сила, да се забрани увозот на тутун, кој навистина е проблем во овој момент и затоа станеа големи количини неоткупени, и да се направи еден квалитетен закон за тутун, суштинско решение со кој навистина понатаму нема да има никаков проблем и луѓето кои се занимаваат со тутуно производство ќе знаат колку површина ќе засадат, колку засадиле, колку тутун ќе добијат, колку ќе предадат и на крајот нормално колку пари ќе земат. За во иднина да немаме вакви проблеми како што се случуваат низ годините, а посебно еден ваков лош откуп како што сме сведоци и оваа година.